Работилница со децата од редовна настава денес беше одржана во Основното училиште „Ванчо Прке“ Штип по повод престојниот Меѓународен ден на лицата со Даунов синдром. Целта е да се надминат предрасудите кон лицата со Даунов синдром, за тие да имаат што подинамична инклузија во сите сфери од општеството. Ученици од редовна настава, заедно со учениците од посебните одделенија, односно од Центарот за поддршка, ќе го одбележуваме овој ден со работилница. Целта на оваа работилница е надминување на предрасудите кон овие лица преку едукација на учениците, за да се постигне позитивно гледиште кон овие лица, прифаќање и надминување на предрасудите. Штипскиот градоначалник Иван Јорданов беше присутен на настанот, потенцирајќи дека се прават сите напори наставата за овие лица постојано да се адаптира на потребите на современото општество. Ја користиме оваа прилика за да посакаме поголема инклузивност, вклученост, рамноправност во образовниот процес на сите ученици, вклучувајќи ги учениците со одреден вид на попреченост. И јас се надевам дека во месеците и годините кои што следуваат, ќе го оспособиме образовниот процес во насока на овозможување на посоодветни услови за работа со овие ученици, на кои што им е потребен посебен вид на третман и образовен процес. Меѓународниот ден на лицата со Даунов синдром е 21 март, но во Основното училиште „Ванчо Прке“ се одбележува денес, поради што беше организирана и соодветна програма со акцент на споменатата работилница. Целта е дека на лицата со Даунов синдром не им е потребно сожалување, туку прифаќање и вклучување во општество еднакво за сите.